Здраво. Денеска е изборен молк, што значи дека сите политички партии и кандидати, нивните поддржувачи и активисти треба да не остават на раат. Утре се гласа за градоначалник во 32 општини и град Скопје. Тоа е време кога секој може да гласа слободно, без страв, без принуда, по сопствен избор, по сопствена слободна волја. Ако тоа не е така за тебе, тогаш те повикуваме да ни го пријавиш тоа. Ние ти стоиме на располагање да пријавиш било каков проблем или нерегуларност во текот на денешниот или утрешниот ден. Еве неколку примери. Проблеми со фингерпринт апаратите. Лица што се групираат во близина на избирачките места, водат евиденција кој влегува, кој излегува, понатаму агитираат или вршат било каков притисок. Пријави. Се нудат пари, вработувања, јавни услуги до кои некој има пристап од администрацијата. Пријави. Исто така, на избирачкиот список има починати лица. Пријави го и тоа. Непрофесионално, нељубезно или пристрасно работење на членови на избирачкиот одбор се нерегуларност. Сакаме да го знаеме тоа. Непристапни избирачки места сѐ уште има во нашата земја, опиши ни го тоа. Или семејно и групно гласање. Сакаме да знаеме и за тоа. Поточно сакаме да знаеме сѐ. Сѐ што мислиш дека е проблем, сѐ што мислиш дека се коси со твоето чувство за демократија, сакаме да го знаеме. Каква е атмосферата во твојата општина денеска и утре? Каква е атмосферата во твоето маало, во твојата зграда, во твојот влез? Што се случува? Дали се чувствуваш безбедно и слободно? Тоа ни е важно. Секако дека е важно. Важно е за нас. Остани во контакт. Имај убав и пријатен ден. Спокојно.